intenta, colegi. На Карпаш, т.е. предлог решение за давање согласност на годишен план за вработување за 2025 година на Обштина Карпаш. Ке замолам ако може итноста да се поясни, за да може да се гласи. Почитувани колеги, ние имаме пример кога 2016 година на 11 октомври се распиша изборите, дури на 1 јуни се формира влада. Значи, секогаш е можна таква варијанта. Второ, имаме во соседството ситуација во која што три пати се повторуваат избори и тоа значи дека може да дојдеме во ситуација да не можеме да остварима одредени вработувања токму како резултат на тоа што не сме донеле програма за вработување. Од тие причини мислам дека денеска треба да ја донесеме, а со најдобра надеж дека владата ќе се формира уште во текот на јуни, месец, крајот на јуни. Тоа е причината зашто барам, затоа што е денеска последен ден, од утре се распишуваат избори на Свети Трифон и со среќа нека бидат. Ја ставам оправданоста на гласање. Кој е за? Против? Воздржани? Констатирам дека со 14 гласа за, 3 против, 1 воздржан е усвоен итноста, со што може да имаме вонредна седница 42. Една точка на дневен ред за кој што не се нема расправа. Предлог решение за давање согласност на годишниот план за вработување за 25 година на Обштина Карпаш. Поставам дневниот ред на гласање. Кој е за? Констатирам дека едногласно со 23 гласа за и усвоено предлог решение. 23. Кога зборува председателот, слушајте го малце, и он еднаш да погоди. Службите констатираат, ја само повторувам, не се секирајте, све избројано. Отворам расправа по точката. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не се јави за збор, го затварам претрасот и ја ставам точката на гласање. Кој е за? Ти си против работа. Он е против. Добро за чиј. Долго се. А погрешно, погрешно. Добро. Констатирам дека со 19 гласа за, 4 против е усвоено предлог решението. Ја затварам седницата.